Движење против куцкање ќе организира референдум во Тетово за игрите на среќа. Тоа ќе се постигне доколку овој предлог прво помине во Советот на Обштината, со чиј председавач Бесар Дурмиши се сретнаа представници на движењето. Јуше Емурлау вели дека Обштина Тетово доцни со процесот, откако пред 4 месеци се расправаше за ова прашање. На следната седница се очекува предлогот да се најде пред Обштинските советници, а потоа во рок од 40 дена да се организира референдум. Дита че, доместан, калон кшил, јан 20 дит че ки референдум до те реализоват еден практик. Доместан, до двотоа, до кет двотиме си, зједе нормале че јан. Сишне ке ми кркус че сама шпет те реализоват ки референдум комунен е Тетовас, по межагичене таш челимшме, па челимшме, нук шмунтим на тене, пар комунен е Тетовас, ме облигиме че ка пас, аж вану се, ка термујан ба преј бајте се референдумит, че хмин бајт нен, мендој дебатит публик, че хмин бајт комунен Тетовас. Председавачот на Советот на Обштината вели дека овој предлог ќе биде доставен до Советот, а потоа ќе се консултираат и советничките групи. Аван ќе вјен, конкретиш детен е хан, кој доќените информуа реда ју медиуме, лам таким ме координаторот е партиве политике че јан на нивел локал, башкарисht ме професорите телевизија Санди Биџос, та таковаме еден јер, та координуваме еде, чуем хапате му тетијешен те силе доти нормарим. Од движењето против коцкање, ветуваат дека ќе организираат референдум во сите градови на Македонија, бидејќи законот што треба да се донесе во собрание доцни, а и да се донесе не ги одстранува целосно игрите за среќа во населените места.